Грозоморно убиство ги потреса Охриѓани. Во текот на вчерашниот ден во својот дом е убиена 67-годишната Спаса Б. Најверојатно причина за убиството е обид за кражба. Според СВР Охрид, жената пред да биде смртно прободена се спротивставила на напаѓачот. Полицијата трага по убиецот која усмрти жената. Секторот за внатрешни работи од Охрид превзема интензивни, широки и обсежни мерки и активности со цел пронаоѓање на сторителот на казненото дело разбойништво со последица за смрт, истакна Стефан Димовски, портпарол на СВР Охрид. Во оваа прилика дозволите да кажам дека широки се мерките на СВР Охрид со цел пронаоѓање на можниот сторител, дека во акцијата за негово пронаоѓање се вклучени сите полициски инспектори од униформираниот полициски состав, но и од криминалистичката полиција, и дека овие активности СВР Охрид ги презеде веднаш синоќа по дознавањето и добивањето на информацијата за случајниот казненоправен настан. Починатата жена е нападната во ходникот од незиниот стан, а употребено е опасно орудие, најверојатно нож, со кој што се нанесени повеќе убодни рани во пределот на главата, вратот и останатите делови од телото, додава Димовски. Одредени предмети кои што се пронајдени, исто така ќе бидат понатака предмет на анализи и вештачење во Министерството за внатрешни работи. Во текот на вчерашниот ден, поточно синоќа, на местото на настанот извршен е криминалистичко-технички увид во присуство на јавен обвинител. Пронајдени се одредени предмети кои што верувам побрзо ќе не донесат до можниот сторител, односно до сторителот на ова казнено дело. Сите активности кои што се случуваат и понатака во овој денешен ден се во координација со јавниот обвинител. Во текот на оваа година на подрачјето на Охрид случени се три казнени дела разбойништво. Едно од овие казнени дела е случено во маркет во близина на станот каде што е извршено синоќа казненото дело, додека едно извршено казнено дело кое што се случи неодамна во Охрид, СВР Охрид ги пронајде сторителите и против нив наскоро ќе биде поднесена кривична пријава, додава Димовски.